Добар ден, ова е Живот со стил. Лекарите велат дека штом ке ни пристигне есента, апетитот за храна ни се зголемува, ама за среќа постојат толку многу фитнес центри, терацани, методи, третмани за обликување и слабење на тело, постои правилна исхрана, само што ке треба нели да ја консумираме. Постои куќена убавина силуета во која што денес ке однесеме со нашата гостинка, а воедно ке биде домаќинка во силуета, господјата Мелина Милески, која што е успешна жена менеджер, добра сопруга, мајка на 5 деца, верувале или не, што е редкост во денешно време во Македонија. Мелина ќе каже дека жените се во поголема трка за вечна младост, за разлика од мажите, и со право ние ќе го потврдиме тоа. Во Живот со стил денес ќе однесеме и во на настанот на Наланком, кој што вели дека животот е убав, слави 80 години од своето постоење. Тамара Тодевска во кумана мисија по повод светски ден на детето заедно со Адори Инженеринг. Ова се само некои теми, прилози, совети кои што знам дека ќе го задржат вашето внимание во денешното издание на Живот со стил, есен во Скопје. Погледнете колко е убаво само. Повелете во куќата на убавина. Прашам колко апаратурата е здрава. Можеш да ме доведеш до совршена. Значи тоа е една основа и така и убавината и младоста многу долго трае. Ова е кавитација. Да. Што значи ова? Јас сум охридска снаја, така да, одлично со бисеривет, ама ќе бидам комплетна. Да, знаеш, стомакот или под брадокот? Опустите се, живите свој живот, немојте робовати. Совети, значи, прирачник за убавина. Одлично. Децата се нашето најголемо богатство. Ме купија се една насмарка за цел живот. Уште сум така меѓу тие ретки што имаат пето, но се надевам дека семејствата со повеќе дечиња се повеќе ќе бидат на број. Веќе доаѓаме во куќата на убавина Силуета, која што постои веќе 25 години. Јас морам како за почеток да кажам дека имаме топла и пријатна атмосфера овде. Убав амбиент, а топла и пријатна ќе биде нашата гостинка, всушност домаќинка на куќата на убавина Силуета, а гостинка во Живот со стил. Господјата Мелина Милески, која што ќе ни каже за кратко. Повелете во куќата на убавина. Јас сум во право што кажам негли дека имаме топла и пријатна атмосфера овде. Ке имам такво чувство и гледачите, публиката на Живот со стил. Знам дека имам витко обликувано тело, меѓутоа можеш да ме доведеш до совршена. Ајде. А дека господата во Македонија се негува се центра, ова е потврда машка соба на самиот почеток кога ќе влезете во куќата на убавина Силуети. Од лева страна ја гледаме машка соба. Што значи, Мелина, ова? Па значи дека ние имаме клиенти и за мислам и мажи и жени и помлади и постари, така да оно што сака да убав, да биде убав, нема старосна граница, да кажам, така. Нема лимит. И затоа секогаш имаме просторија, нели, кој сака и да биде сам, а нормално или доаѓаат во парови, сопружници или дечко и девојка, па така да направивме 2-3 простори да бидат индивидуални и така да кажам, кој сака едноставно да си се осами, да си прави една масажа, да прави третмани, да ужива во убавината, во исто време и во едно дружење. Така. Затоа дека треба да уживаме во најубавите години, а најубавите години се сега, затоа дека треба да вложуваме во убавината, во психофизичкото здравје, ќе ни покаже и докаже Мелина, всушност и пример за негувана здрава и убава жена. Ќе се прошетаме на самиот почеток, јас реков дека прво оно што ми падна во очи е машка соба, ќе не прошеташ каде? Повелете сега овде. Започаток ќе влеземе во LPG собата или апаратурата. Мелина, морам на почеток да те прашам колко апаратурата е здрава. Па јас, е здрава по себе. Јас би кажала дека најздраво нешто и една основа, база во слабењето, во убавината, во лифтинзите, тонизирањето на мускулатурата е апаратурата. Овие апарати буквално ја зацврстуваат мускулатурата,
на оној начин што прават една замена на физичка активност. Едно толку природно движење да контрахира мускулот, да се зацврстува преку едно природно движење кое би го правиле со вежби. Сега, имаме ли посебен распоред на третманите за слабење, облекување? Дали може би најдобра варијанта е кога ќе направиме комбинација од неколку методи и неколку третмани, за да имаме, нели... Да. Го постигнеме, нели, сегање резултатите? Значи, за оние кои што вопшто немаат вишок на килограми, како што си пример ти, со едно убаво витко тело, јас секогаш би нашла нешто што треба да се работи. Ама јас секогаш имам проблем околу... Најголем непријател на жените е стомакот, ти веќе го немаш и после породувањето, после временоста на петата цента. Малку уште остана, но сепак скоро два месеци ќе направи моето пето бебенце, така да... И тоа е добар резултат до сега, но се разбира благодарение на третманите, затоа што во последните години излегува такви методи што даваат веднаш резултати. Тоа многу ме радува. Сите се нели брзат и сакаат веднаш нешто да се гледа ефектот. А мене ми е најважно да нема последици од дебелење или од бремености, да тоа најважно од се се собира толку убаво и природно и изгледа зацврстано, како никогаш да не сте имали вишок на килограми, како никогаш да не сте биле толкава, нели, за време на бременост. Инаку, лекарите велат дека почетокот на есента и зимата некако на луѓето, на сите нам, ни се зголемува апетитот. И јас сум подложна на дебелење, обично во овој период не верувам дека секоја жена ќе се согласи со мене, па мислам дека идеално време ова што го правиме во моментов овде со тебе, Мелина, за да им покажеме дека постојат такви третмани, постојат апаратури и постојат девојчиња, жени кои што ќе направат се за да бидете убави овде. Па како што порано може би беше најголем број да жените или девојките и си ги прават третманите пред одмори, сега веќе не е така, си ги прават цела година, буквално. Така да ова време од годината, може би и после одморите, па сите некако сакаат овие промотивни пакети есенски да ги искористат и да буквално во новата година, нели уште малце, едно два месеци ќе има, за да влезат, така некако сите се оптимистички дека, нели, ако влезат без вишок на килограми и поубави, така ќе биде целата година. Полесно ќе биде. И така е. Ке движиме низ? Да, по велета. Ако се прашувате кој е хитрат манот во светот, ова е дефинитивно колагенариум. Да. Што е тоа, Мелина? Колагенски лампи кои што ја забрзуваат продукцијата на колаген и еластин и предизвикуваат анти-ејдж третман. Значи, буквално солариумот ве потемнува, црнеете, а овде се подмладувате. Кога велиме како до совршена силуета, ќе дознаете во книгата на Мелина Милески, веќе шетаме или движиме низ просториите овде во куќата на Обавина. Каде сме во моментов, Мелина? Во еден фитнес клуб. Јас би рекла така, затоа што имаме многу апарати кои прават буквално зацврстување на мускулатурата, како да го билдате мускулот. Така. Има, ќе кажеме дека има мускули, нели, стомачни мускули кои што и спортистите никогаш не ги активираат практично, нели, има некои мускули кои што воопшто не се активираат при некаква се рекреација. Многу е важно, така, нели, правилно. Го прави тоа. Да, многу е важно правилно да се вежба, а ретко кој, нели, при секое движење од вежбата точно може да го погоди тој мускул што го сака или од 3-4 вежби две ќе бидат правилни, две ќе бидат неправилни, нема да погодат таму кај што треба и затоа мислам, јас сум секогаш за физичка активност, од секогаш сум го сакала спортот и го препорачувам и ние се разбира, но апаратурата е нешто што треба да оди напоредно или заедно во исто време како една програма кој сака нормално и да си вежба, не е за сите сепак и сите не се наоѓаат таму, но апаратурата дава такви резултати што буквално како да сте вежбале 3 часа, да кажем, или 300 стомачни вежби да направите одеднаш. Ние го возможивме тоа да има посебни простори кои ке овозможат да некој се дружи, има кај нас често пати се држуваат родендени,
na мумински прослави каде што 7-8 другарки ќе се соберат, па тогаш или правиме изненадувања со јагоди, со шампањ, со некои третмани, со на нашите тимот на силуете доаѓа и ги средува од ногти до коси до се, па после продолжуваат нели понатака. Сигурно кога ќе дојдеме овде, на едно сигурно кога ќе дојдеме овде, ќе кажам дека можат комплетно три девојки да работат на мене, нели дали ќе биде депилација, педикир, дали ќе биде нели надгрдба или локирање. Тоа е и убавината, тоа е и целта на силуете. Ако се брзате нели во ова динамично време, постоја девојки кои што за половина час се средуваат. Да ви кажам, три може да бидат и на коса само, значи, па потоа идеме на маникирот уште 4-5, па доле 6-7, значи 8 нешто третма, значи може и 8 девојки да бидат. Наша цел, и од секогаш било тоа нешто што не одвојува од сите, мислам и од не само во Македонија зборам салоните, зборам општо, како еден наш принцип било, да од секогаш има возможиме на нашите клиенти кои секогаш брзаат, дали дома приватно или на работа, да има возможиме да можат се да направат на едно место за многу кратко време. Мелина, скапо ли е да се приуштиш основна работа, скапо ли е да се ги приуштиш тие задоволства за негување? Кај нас е најефтино, многу им е поефтино да дојдат со авион, да поседат, да си видат некоја фамилија ако има тука, зборувам за оние што живеат во странство, затоа што нашите услуги со оваква врвна апаратура се со едни смешни цени. Мислам, ова е и во споредба со Србија, и со споредба со Хрватска. Да, ви познато, нели, во Западот, дека е на вистина. Зборувам од фризерски услуги, значи едно фенирање е 250 денари, да кажеме, маникир 300. 10 евра еден педикир, што зборам за врвен педикир, сат и пол, сат и пол, медицински, со масажа, со педикир. Значи, вакви услуги за од квалитетна апаратура за такви цени апсолутно нема никаде. И понатаму ние сме убави и ве едуцираме што на што треба да го правите во куќата на убавина, како домаќинка Мелина. Новите истражувања покажаа дека работниците кои работат во просек 11 часа дневно имаат зголемен ризик да западнат во депресија. Со прекомерната работа се намалува времето кое треба да се помине со семејството, пријателите. При тоа, луѓето од многу обврски немаат време за себе, за физичка активност и за здрава исхрана. Сето тоа ги прави да се чувствуваат депресивно и меланхолично. Постојаното седење е поврзано со многу здравствени проблеми како диабетес, рак, дебелење, срцеви заболувања. Просечна возрастна личност треба да спие во просек од 7 до 9 часа. Истражувањето покажува дека просечното спиење е 6 часа и 40 минути. Оние кои работат прекувремено или повеќе од 50 часа неделно, а не спијат повеќе од 5 часа во ноќта. Прекувремената работа го зголемува ризикот од кардиоваскуларни болести, како болести на срце, срцеви удари и висок крвен притисок. Луѓето кои работат повеќе од 10 часа дневно имаат 60% повеќе ризик да заболат од кардиоваскуларни болести. Гледањето во компјутер цел ден е најчеста причина за слабење на видот. Според истражувањето од 2011 година, 90% од корисниците на компјутери признале дека имале проблеми со видот како главоболка, суви очи, замаглен вид. Како што рековме, нели дека правиме секогаш индивидуални програми за секого, јас на Елена не би препорачала нели нормално да слабее, но сепак зацврстување околу стомакот, струкот, тој дел на секоја жена или маж во секое време му е потребно. Е сега, ремоделингот е една метода која дава неверојатни резултати во однос на кожата. Зацврстување на тонусот на кожата, да ја направи мазна и да го стопи, да ја стопи масната наслага, но толку видливо да само после половина час, ако се работи на стомак, буквално сантиметрите си одат. Од прилика околу 5-6 сантиметри е обемот намален. И во исто време се постигнува едно убаво зацврстување, многу видливо. Значи, јас го препорачувам мој третман и на, за млади мајки,
kako što Eve su mi jasnili pred nepolni dva mjeseci porodena, da kažem, da se pravi jedna šnedalna od ovoj tretman, da se postigne mnogo pobrzo, da se vratite neljubu forma i da go namalite stomakot. Za mene od svijeku još bilo važno da nema posljedici. Da ne se gleda kako deka ste pravile nešto i deka ste slabele, deka da se čustuva da je kožata opuštena i da nema tonus, da izgledate postaro, nego neli pred da gi namaluvate kilogramite što se višok. Zato što sepak sveko je gubenje na kilogrami je jedan stres i za tonusot na muskulite, na teloto, no i na liceto. I bukvalno se gleda i koja se gubat kilogramite poveke od 5 kilogrami, bukvalno i liceto strada i tonus od jabolkniciите isto tako na lice, to se gubi formata, znači, i zato je mnogo važno da u isto vrijeme se prават ваков тип на апарати кои што ќе затегнува додека внимавате на исхраната, во исто време да ве затегнуваме и да ве вратиме во една преубава форма. Нина, ова е кавитација. Да. Што значи ова? Кавитација модерно замена за липосукција, значи или ултразвучна липосукција, еден ултразвук што прави буквално топење на масната наслага и за многу кратко време забележувате промена на вашата фигура, значи во однос на сантиметрите, како се намалуваат. И ја вклучуваме секогаш во програми каде што имаме потреба за топење на масната наслага на одредени делови. Во мојот случај ми требаат колку третмани за да го имам јас? Јас мислам со 5 третмани ќе биде резултатот добиен. Ќе искомбинираме нели и ремоделинг, малце контур за тонификација и криолифтинг би ставиле за пак за кожата, нели. Тоа што е важно затоа што ќе се топи во исто време и да се затека. Која е во поголема трка за вечна младост? Дали мажите или жените? Жените се разбира. Се уште. Зошто ја опишат од така? Зошто ја опишат дека мажат во Македонија кога ќе ја надмине 50-та година не знаеш да ја препознаеш, нели, дали да го препознаеш стомакот или под брадокот? Па не, мислам дека веќе тоа не важи. Може би порано било така, но мислам дека не знам, барем јас приметувам во последните 7-8 години и повеќе мажите се негуваат скоро исти третмани. Така. Што најмногу ги мачи жените во случај нели кога доаѓаат во салон за убавина, што најмногу ги мачи мажите. И едните и другите највеќе сакаат да ослабнат, значи да постигнат една витка фигура, па после напоредно некако или веднаш после слабењето доаѓа на ред лицето и под брадокот да се зацврси, да се тонизира тој дел. Значи тоа е една основа, да кажам, и во најголем број. Во секој случај изгледот е најважен, нели, кај мажите и кај жените. Па верувам дека секој сака да изгледа убаво. Значи сите сакаат да излечат максимум од физичкиот изглед, нели, да вложат во себе затоа што и на другите полиња потоа се посигурни и жените и мажите исто така. Многу им значи на сите, нели, и она само потврдување, но исто така потврда и од другите дека убаво изгледа, дека
убав се негуваат и така. Така. Ја имаме книгата горе исто и ја видовме од клиентките како ја листар, нели, како да совршена силуета. Мелина, ајде дај ни совет кратко. Што е нешто треба секоја жена основна работа да го направи? Како основна работа да ја направи во целом за убавина? А оно што е основно што го препорачувам секогаш е два пати во годината да се направат некакви пакети, нели, индивидуални за слабење, за тонизирање, зависно на тоа што им треба на секого. Исто така и во однос на лицето. Два пати во годината по 10 или 20 третмани, а потоа и за слабење и за лифтинг на лице во текот на годината да се еднаш барем месечно одржува резултатот. Значи тоа е една основа и така и убавината и младоста многу долго трае. Значи колку повеќе се инвестира и колку порано се започне како една инвестиција, зборувам и за време, нели, да се одвои време, а финансиски мислам дека секој ќе најде пакет што му одговара, нели, од 3-4 илјади денари и од до 30-тина, значи зависи од тоа што има внатре. Секој ќе си го најде она што му одговара. Така. Одеме малку на маникюр, лакирање, во друга просторија, може ли? Да, значи она што го заокружува изгледот, нели, е маникюр, педикюр, средена коса и нормално шминка. Тоа веќе се разбира. Информацијата овде. Да. Што направи девојкеве? Благодарам. Оваа 2015 година еден од водечките светски брендови Lancome широм светот го слави својот 80-ти роденден. Најженствениот бјути бренд кој секогаш посебно внимание им посветува на жените и им пружа можност секоја од нив да ја открие собствената убавина. Lancome и на македонската публика и покажа дека животот е убав. Во топла, пријатна, интимна атмосфера, светски признатиот мейкап артист Ивана Лисак од Хрватска на присутните дами им ги откри тајните на шминкањето, која вели Lancome нема конкуренција. Животот е убав, живе го својот пат. Така вели Lancome, 80 години постојање од брендот Lancome. По тој повод, повторно се наоѓаме, се средуваме со Ивана Лиса, која што ни доаѓа од Хрватска, е официјален мейкап артист за брендот Lancome. Да, ево, дошла сам прославити 80 година са македонским женама, имамо и мошкараца вечерас. Прекрасан амбиент, јако лепо уреден и ево врло свечено прославуваме 80 година у Македонија Lancome-ових. Ако сега жена може да освои една роза, како може еден маж да ја освои со некој производ од Lancome? Како може мене некаде да ме освои Ивана? Па ја мислам да нити еден мошкарец не може погрешити со Lavie Bell-ом. Значи, Lavie Bell као поклон. Ке ја открија мојата тајна, тоа е парфемот Absolute Lavie Bell. Три топ производи, хит производи на Lancome кои ќе ги издвоиме скоро тебе, Ивана? Свака жена мора имат, без размишљања, жене фик серум за лице, маскару Lancome-ову, то морате барем једну живот пробати и онда ќете ја користи цијели живот и Lavie Bell. Животот е убав, живе го својот пат, барем така вели брендот Lancome. Твојата порака, совет до убавите македонки? Па мислам да ево баш таа филозофија тог цијелог Lavie Bell-а. Опустите се, живите свој живот, немојте робовати ничему, него едноставно онако, изнутра будите сретни и идите с тим кроз живот. Мислам да е таква жена увек лепа жена. Ке споделиме некои цитати од амбасадорките на Lancome. Джулија Робертс вели, Lancome жената е грациозна и безвременска, прекрасна и моќна. Кейт Винслет, кога ќе ги погледнете жените кои го представувале Lancome, ќе забележите дека нивната убавина е повеќе од само надворешност. Таа допира подлабоко и делува на разни емоции. А Пенелопе Круз вели, Lancome е чест за секоја жена.
Крилина, жените не се прашуваат за годините, само ќе кажеме дека треба да уживаме во најубавите години, тоа и го правиме, како што веќе знаеме да кажеме во емисијата. Морам да кажам дека сите девојки можат да позавидат или да и бидеш пример за убав изглед. Дали генетичкиот код го има тоа кај тебе, дали исхраната, фитнес, не знам, негата или пак има нешто пластична хирургија? Која е тајната? Па, склопот се, буквално. Значи, освен пластична хирургија, затоа што јас со години, колку што работиме, 25 години, се негувам и во исто време и правилно се хранам и покрај бременостите и покрај обврските како сопруга, мајка и нормално во секое семејство што ги има жената. Јас едноставно секогаш гледам да внимавам и тоа го препорачувам како еден совет на сите, да без разлика нели на било какви околности во животот, да здраво да се хранат и да одвојат време за третмани, за физичка активност и некој време за себе. Значи, убавината и здравјето трае многу, но треба една убава нега. Попова 20 ноември светскиот ден на децата, менеджментот на Дори инженеринг и музичката звезда Тамара Торевска ги посетија децата во SOS детско село и домот за деца без родители 11 октомври во Скопје, каде другаруваа со нив со многу љубов, емоции и топлина и на сите 120 деца во двете установи им подарија влезници за првиот солистички концерт на Тамара, што ќе се одржи на 27 ноември во Скопје. Свиде, ќе биде полно со емоции, со љубов, со радост, со сакам сите песни онака да ги изгушкам со сите песни што ќе ги испеам и да бидат спремни да ги спремат своите срца и грла за 27 ноември. Децата згрижени во двете установи со големо гостопримство, радост и возбуда ги пречекаа Тамара и представниците на Adore Engineering со кои заедно пеа, играат си подарија внимание, насмевки и прикратки со желба заедно да дадат придонес во изградбата на поубаво и позрачно општество за сите. Токму по повод на Интернационалниот ден на детето 20 ноември решивме да ги посетиме SOS детското село и домот за деца без родители 11 октомври и да ги поканиме сите дечиња од овие две установи на заедничка дружба на концертот кој ќе се одржи на 27 ноември во салата Борис Трајковски. Децата ги покажаа своите музички и танцувачки таленти пред гостите, се фотографираат со Тамара и дојдеа до идеја за специјално изненадување што ќе го приредат заедно со музичката звезда на нејзиниот прв солистички концерт. Раководството на установите искажа благодарност до Adore Engineering за хуманост и грижа за децата без родители, на кои секое внимание и помош им е добродојдена. Сите се ми смејани, значи се осо ништо не се купува. Буквално онака ме купија со една насмешка за цел живот. Многу едноставно убаво чувство. Едно дете малечко, кое што многу ме подсети на внук ми Вук, на 7 години, се вика Влаче. И така ме некако ми прирасна, ми го засека во моменти кога дојде онаков цел полн со љубав, ме гушки, ми вика, многу те сакам там, бра, значи не се мери тоа се ништо. Децата се нашето најголемо богатство, младината е, вклучувајќи ми и мене, е тоа што не води напред, така да ако не ги поддржуваме децата, практично не се поддржуваме самите себе. Децата се клучни за развојот на овој свет. Успешна мајка, сопруга, жена, бизнес, 25 години во Македонија, како ги усогласуваш оние приватни обврски, Мелина, со професионалните? Јас уште еднаш ќе кажам, успешна жена, мајка на 5 деца. Доказ за тоа дека многу детно семејство обстојува и обстанува нели во многу Македонија. Да. Многу ретко од бизнес сферата, да се разбираме. Не, јас мислам од секоја сфера многу ретко. Баш сега кога се бев на породување и така со, нели, актуелна ми е темава сега и по дома. Многу ретко во нашите семејства 5 дечиња, но некако ми се чини дека станува како желба на младите парови повеќе и од која
и четвртото дете ни има 4 години и овие години 4 слушам само некој дека има трето дете, па и некој четврто. Уште сум така меѓу тие ретки што имаат пето, но се надевам дека семејствата со повеќе дечиња се повеќе ќе бидат на број. Навистина е најголемо богатство. Која е тајната? Многу работи завршувам на телефон, многу малку спијам, нормално и бебето е мало, се буди цела ноќ, не спијам дење, таква сум од секојаш. Но веројатно таа енергија што ја имам и посветеност и према семејството и према работата и еден жар од внатре што ме прави неуморна на некој начин, додека не се заврши секој што треба и фалам на Бога, мислам се тече добро. Така, секогаш убава, атрактивна Мелина, една од најубавите жени, морам да ти дадам уште комплименти во Македонија. Тука нема да застанеме со интервју. Благодарам на тебе што си дел од емисијата во листата на успешни жени со стил, во живот со стил. Ке се убавиме во Скопје Сити Мол, каде што е твоето второ канче на убавина. Вториот салон, останатите ќе ги посетиме низ другите градови во некоја друга прилика, може ли? Да, може, како не. Оваа зима, нашата дестинација со стил е Австрија. Одиме на скијање. На асфалт понудата е полна со изненадувања. Креирајте го зимскиот одмор од соништата по своја желба. Повеќе информации на www.nasvelt.at. Насвелт е центарот на скијањето во Австрија, со комплетна забава, одлични писти и жичарници до забави на снег. Се гледаме кај што сонцето сјае. Насвелт, Австрија е наша дестинација ова зима. Од бразилските плантажи, со љубов избрани, доаѓа мирисот на елитното зрно кафе. Печено и мелено, за сечи вкус. Опојна арома на зрно за секојдневно уживање. Елит кафе. Кафе без кое не се може. На здравје кафе. Елит кафе. Традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. Од бразилските плантажи, со љубов избрани, доаѓа мирисот на елитното зрно кафе. Печено и мелено, за сечи и вкус. Опојна арома на зрно за секојдневно уживање. Елит кафе. Кафе без кое не се може. На здравје кафе. Елит кафе. Рековме, децата се во игротека, ние ги правиме сите работи овде. Публиката знае дека ти си заслужна, Мелина, за добрата форма, добриот инклет на многу јавни личности. Ќе извеам тука, нели, Тамара Тодорска, која што има беспрекорна
Линија е за разлика од пред неколку години, мислам дека е сега во најдобра форма. Да, последните 2-3 години ја одржува формата, ние ослабнавме заедно, значи со така заеднички напори, 27 килограми мислам дека беше од прилика. Исто така е голема разлика во килограми од пред и потоа е меѓу Адриана Лачки, така? Да, и она е од 37, значи од почетоците и се уште ги одржува може би 5-16 години наназад. Така. И се поубава е. Морам комплименти да дадам за изгледот и на пејачката Туна, која што е исто така доаѓа често овде, Катерина Ивановска, манекенката и така натаму и ред други, Маријана Станојковска, како што знам, нели? Да, апсолутно. И многу други, но нели не мора да ги спомнеме, си се знае. Така. Пред да ни го кажеш, Мелина, твоја рецепт за среќен и квалитетен живот, една дама, како што е Мелина, не сме без охридски бисер филеви, имам прекрасно изненадување. Знам дека летно време знаете со вашиот сопруг, со твојот сопруг да поидете во Охрид и мислам дека ова ќе биде одлично. Да, јас сум охридска снаја, така да, одлично со бисериве тама, ќе бидам комплет. Да. Супер, една од најубавите жени во Македонија мода да има охридски бисер. Многу ви благодарам, преубави се. Супер. За самиот крај, твојот рецепт за среќен и квалитетен живот, кој би бил за публиката на Живот со стил, што е потребно за квалитетен живот? Јас мислам така една исполнетост и од внатре и од надвор е она што го прави, не прави комплетни. Да уживаме во нештата, да во секојдневието, во работата, во децата, во семејството, во сопругот, во се буквално што не обкружува. Тоа е тоа. Да сме среќни со тоа што го имаме. И нормално да бидеме максимално да се трудиме, да работиме, да едноставно она што ќе го правиме, да го правиме со срце и тогаш секој има успех. Многу успех, љубов ви посакувам на многу бакнежи, преградки до малиот Леонид, кој што има неполни 2 месеца. Да, на 23-ти ќе полни 2 месеци и така да уживаме сега во првите денови, да кажам, со него, месеци и така да го буцкаме да биде како другите. Силует еден подарок за тебе, Елена. Благодарам многу, морам да зирнам и јас. Значи, ова во контекст на муабетот, нели, литературата. Тоа е таа тајна. За совети, значи приречник за убавина. Одлично. Знам дека сакаш здрав живот, да, и ова ти посакувам, нели, пошто е вежби во бременост, посакувам и да си имаш и ти и дечиња и така, и да си вежбаш во бременост. Да. А овде има уште нешто, ова е магична, магична... Убава е кога и гостинга ќе ти подари, нели? Да, ова е еден еликсир, еликсир на младоста од Биолоджик Решерже. Нивните специјални продукти што ги има во вакви ампули серумчиња, што навистина даваат резултат за освежување. Убава кога ќе ви изненади пријатно, убава жена. Благодарам за учеството во Живот со стил, многу успех, љубов, како што реков и понатаму, и се гледаме во нека следна прилика, Мелина. Благодарам.